Градоначалникот од ВМРО ДПМН е Коца Трајановски и други функционери од истата партија присуствуваа на ифтар вечера која беше организирана во Скопје во пресрет на големиот исламски празник. Тие им го честитаа големиот муслимански празник и на сите припадници од муслиманската вероисповед, им посакаа многу здравје и успеси. Албанците, бошњаците, македонците, муслимани и останатите етникуми го поздравија овој гест на ВМРО ДПМН за организирање на ифтар вечера кој веќе преминува во традиција. Го коментирав како добар настан на партијата. Луѓето што се членови на ВМРО се задоволни од тој чин. Исто така и добро намерно е направено од председателот и од партијата, што еден вид не ги заборава луѓето и дека луѓето постат и дека на тој пост искача у сустрет, еден вид да ги подсети дека има за нив партија која стои, се грижи за нив, за нивните интереси. Мислам дека е пон погодок на вакви средби. Добро дојдени се за нашиот народ, за соработка, да се видиме. Меѓутоа и почит према македонците од муслиманска вероисповест. Тоа е супер. Значи се сближуваме, ние сме ностоп поблиску и поблиску со овие ифтари, со овие средби, со овие разговори, договори и така. Македонците, муслимани, албанците и останатите етникуми категорично тврдат дека ВМРО ДПМН не е националистичка партија, туку спротивно, дека е партија која ги сплотува сите религии и националности во едно. Многу е смешно тоа да се обвинува дека ВМРО ДПМН е националистичка партија, бидејќи во ВМРО ДПМН членуваат македонци, македонци муслимани, албанци, роми и турци. ВМРО ДПМН ги отвора широко вратите за секој на секој човек, за секој член што сака доброволно да пристапи кон таа опција. За нас македонци и муслимани, мислам дека ВМРО ДПМН е единствена опција која што се грижи, се грижела и ќе се грижи за нашите, за нашиот народ и за нашите права. Не е националистичка, баш демократска партија, напротив, социјал-демократите не можат да коментираат све и свашта. Вакви настани све копираат од ВМРО ДПМН. Нив настан не бил никога шифтар. ВМРО ДПМН е отворено во изминатиот период ја застапува политиката на инклузивност кон македонците муслимани, но и припадниците на други етнички и верски заедници. Во извршниот комитет на партијата, освен припадници на македонците муслимани, за прв пат беше именуван и член од турската етничка заедница, докторката Нермин Теловска. Пред само неколку дена, ифтар вечера приради и лидерот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски, кој го честиташе големиот муслимански празник и на сите припадници од муслиманската вероисповед им посака многу здравје и успеси, а посака и заедно да се радуваат на, како што рече, наредната победа на изборите. Ние веќе го направивме ова еден вид традиција, трета година поред. Секоја година во периодот кога е овој муслимански празник, организираме барем по една ифтар вечера. Сакам на сите што сте од муслиманска вероисповед да ви го честитам празникот, да ви посакам многу здравје, здравје и во вашите семејства, на вашите најблиски, да ви посакам хармонија, мир во душата, успеси, среќа и радост во вашите семејства и во вашето обкружување и да се радуваме заедно на наредната победа на изборите, истакна Груевски.